Шумите се соголуваат без ронка совест, дрвократците и пироманите пустошат. Надлежните речиси секојдневно ги ловат и ги пријавуваат, но казните кои ги добиваат се мали. Судството е последната алка која ќе мора да застане на браникот на татковината, предупредува заменик директорот на Национални шуми Кирил Михајлов во интервју за Радио Слободна Европа. Коментирајќи дека е залудно да се фатат и стотици пиромани и дрвократци, кога тие во судска постапка добиваат мали парични или условни казни, додека надлежните се борат да ги фатат оние кои предизвикуваат пожари, имаат и друга работа, да го сузбијат дрвократството, кое со години цветало, бидејќи годишно се краделе дрва во вредности до 60 милиони евра. Се смета дека дел од вработените во предпријатието, но и представници на шумската полиција, МВР па дури и судството, биле вклучени во организираниот криминал. Од предпријатието бараат ангажмани од другите институции, особено судството, со цел конечно справување со системскиот криминал. Големи пари се вртели и се уште се вртат во тој бизнис. Огромен дел од луѓето во минатото биле вплеткани во тоа. Ние како ново раководство покажавме нулта толеранција кон сите оние кои што на било кој начин сме нотирале дека имаат допирна точка со криминал. Тоа го покажува и фактот дека ние како ново раководство имаме десетици пријави кон наши вработени за кои што сме утврдиле дека имале било каква соработка со тие дрвократци. Предпријатието и покрај превработеноста се уште има недостаток на стручен кадар. Оние кои треба да работат на терен со години работеле во администрација или воопшто не се појавувале на работа. За ова имаше предупредувања и во најновиот извештај на Државниот завод за ревизија. Сега, според Михајлов, е поинаку. Шумарите одат на терен, рамо до рамо со пожарникарите кои се борат со огнените стихии. Нашите вработени не одеа ни на шумските пожари, затоа што истите беа без соодветна опрема, беа без соодветна плата, немаа плата земено, беа без придонеси. За разлика од тогаш, сега нашите вработени ги гледате буквално на сите пожари, вклучително и на оние кои што не се наша обврска. Значи, ние во моментов, секако оному каде што ќе биде побарано помош од нас, се појавуваме. Според Михајлов, новото раководство на Национални шуми затекнало сериозна финансиска криза, но со поддршка од новата влада била обезбедена финансиска инјекција од 240 милиони денари. Со овие средства делумно биле покриени за останатите плати и придонеси кон вработените. И покрај тоа што предпријатието немало пари, а должело околу 18 милиони евра, пред изборите биле примени голем број нови вработени, формално како шумари, но во реалноста голем дел од нив биле затекнати како административен кадар сместен по канцеларии. Во некои случаи, дури и шумарски инженери биле ангажирани на позиции несоодветни за нивната стручност.